Вистинска градежна експанзија се случува во Кавадарци. Во градското подрачје на сите страни се работи. Се реконструираат улици. Ресавска, која што е позади мене, е една од улиците опфатени со програмата на општина Кавадарци, каде што ќе се постави целосно нов слој на асфалт. Од локалната самоуправа велат дека во наредниот период речиси и ќе нема улица во градот која нема да биде реконструирана или асфалтирана. Градоначалникот Митко Јанчев заедно со службите во општината денеска изврши увид во градежните работи на улицата и информира дека за оваа инвестиција општината ќе потроши 7 милиони денари. Целосна реконструкција на улица Ресавска, после пробивањето на Западен булевар и ставањето во функција, после долго време, оваа улица доби големо значење, голема фреквенција и во оваа комунална изградба беше предвидена за целовкупна реконструкција. Тука се вади целовкупниот, мислам, целиот слој на асфалт, се прави подобрување на подлогата и се оди со комплетно асфалтирање. Нивелирање на шахти и на сливници. Исто така со оваа улица е опфатена и улицата Иван Мазев, која што е наспроти Новата градинка, заедно со Ресавска ќе бидат комплетно асфалтирани. Оваа инвестиција е на општина Кавадарци, некаде на околу 7 милиона денари, така да во континуитет овие 3,5 години имаме целокупно капитални, значајни инфраструктурни објекти и така ќе продолжиме.